Денес чест ни е на Општинската изборна комисија да ја потврдиме кандидатурата на градоначалникот Маријан Ристески. А како според резултатите од изборите 2013, локалните избори, кандидат за градоначалник и кандидати за советници на општина Прилеп, кој е Општинската изборна комисија денес ги потврдува, значи, го потврдува мандатот на градоначалникот Маријан Ристески, додека на свечена седница ќе бидат доделени уверенијата за потврдување на кандидати за советници на општина Прилеп. Општинската изборна комисија во комплетен состав, во целиот изборен циклус, мислам дека ја изврши солидно задачата во текот на изборниот процес. Голем предизвик во една голема општина со голем број на избирачки места, 132, да координира со сета, значи, со сета одговорност кон избирачки одбори, кон избирачи, кон медиуми и останатото. Задоволна сум од Општинската изборна комисија, која солидно си ја изврши работата и верувам дека и понатаму на сите останати предизвици и избори, додека трае нашиот мандат, ќе одговориме со исто, мислам, со иста енергија и задоволни ќе бидат сите. Прво сакам да упатам благодарност до Општинската изборна комисија, кои беа на висина на задачата на овие локални избори во спроведувањето на фер и демократски избори и пред се голема благодарност до сите граѓани на општина Прилеп, кои што навистина масовно во голем процент, можеби најголем во историјата на Прилеп, некаде околу 78% излегоа да на овие локални избори и голема благодарност што повторно ми ја дадоа довербата во овој трет мандат повторно да го водам градот Прилеп и општина Прилеп. Чест и задоволство е да се биде градоначалник на една од поголемите општини и најголема општина по територија во Република Македонија. Меѓутоа, уште поголема обврска е да заедно јас како градоначалник, Советот на општина Прилеп, локалната самоуправа, секторите на локалната самоуправа, јавните претпријатија и се што е во контекст на иден развој на градот, да продолжиме со реализација на веќе започнатите проекти, меѓутоа и продолжување на реализација на предвидените проекти во програмата за наредните 4 години. Во програмата беа предвидени 400 проекти од различни области, кои што ќе значат иден комплетен развој на градот Прилеп и на целата општина Прилеп, на целата нејзина територија. Најголема посветеност оваа локална самоуправа ќе посвети на развојот на индустриските зони, на развојот на економијата, намалување на невработеноста во наредниот период, меѓутоа нема да изостанат и проектите во однос на развојот на инфраструктурата. Да не заборавиме дека оваа година започнува реализација на најголемиот проект и во историјата на Прилеп, меѓутоа и во историјата на Република Македонија, од јавен карактер, финансиран со пари од Европската Унија и Владата на Република Македонија, а тоа е изградбата на пречистителната станица и нова канализациона мрежа во должина од 72 километри, во вредност од околу 30 милиони евра, со што Прилеп ќе стане еден од најдобрите и најдобро инфраструктурно средени градови и со подземна и со надворешна инфраструктура во наредните 4 години. Исто така ќе продолжиме со реализација на проекти кои се наменети за уредување на централното градско подрачје, на периферните населби, меѓутоа и за населените места, како изградба на нови водоводи, нови канализациони системи во населените места, изградба на нови спортски објекти, нови сали, изградба на нови спомен обележја на истакнати прилепчани, оние кои заслужуваат да биде поставено спомен обележје, изградба на нови паркови, на нови зелени површини, изградба на првата фабрика во Македонија и Балканот за преработка и рециклирање на отпадот и производство од отпадот на електрична енергија и биогаз, како и развојот на голем број други проекти кои што ќе значат комплетен развој на општина Прилеп. Благодарност уште еднаш до граѓаните. Локална имаат добар партнер досега, имаја, меѓутоа ќе имаат и во иднина во локалната самоуправа и во мене и заедно, сите заедно, значи и граѓаните и локалната самоуправа, и јавните претпријатија, и другите институции во градот, како и бизнис секторот и невладиниот сектор, ќе продолжиме во интерес на иден развој на целата општина Прилеп.